А ако дое вај од образование, од кеф ќе не јебе. Добро, него му е, он е, види сега, да го разбереме човекот, него тоа не му е у ресор, али загрижен е човекот. А што бил работа? За наталитетот бил загрижен. И вика, јас лично ќе придонесам. Добро, и што? Само вече да не придонесувај, брат, молим те да завршиме само, може ли? Формирал, е, проде шегата, нема везе. Молим. Формирал комисија. И? И одат комисија за овие, за дигање на наталитетот, пошто не му ресор, А не може комисија направил? Комисија направил и одат од врата на врата и вика: „Добар ден.“ А чекај, што, ајде, добро. Ти си тај на врата, ше. Добар ден, да ве прашам, ние сме од Министерство за образование, дали имате ќерка за клецање? Министерот сака да придонесе за наталитетот. Ја имам ќерка, ама не знам дали е за клецање, да ја прашам. Ај, приди, прашам. Ама, оти. Ако му ресор да помине, има многу работа, молам. А кога да помине? Па кажете вие, ќе помине, не е страшно. Аха. Брзо работам, брзо работам. Брзо, добро. 2-3 минути му трае, толку. Ај, вака. Добро. Ај, утре поминете и жена ми да ја онедете малку. Не е проблем, ќе онедеме. Чекај, тебе нешто ти имам гледано, брат. Што? Нешто имаш глумено физички театар. Да, бе, многу сум еластичен. Сакаш да видиш? Ајде. Сак, фани ме тука за работа. Фани ме, бе, шо? Сигурен ли си? Фани, не се плаши. Глеј сега. Опа. Шо направи? Одам кај доктор и му викам: „Докторе, шо е работата со мене?“ И ми вика: „Од каков материјал си направен?“ Прилагодлив. Знаеш да се наведнеш. Значи, можеш да се наведнеш, разбираш? А, па чим си таков материјал, ти си печен за политичар, брат. Демек, прилагодлив ли сум? Талентиран си за политичар, чим знаеш да кога знаеш да се наведнеш, тоа значи дека ти било за политичар. А кажи ми, снимаш ли нешто, бе? Како не, бе, брат? Мислам, дали снимаш нешто општо како глумец? Сега, ја, на пример, ја како глумец, на пример, имам снимано многу. Имам, на пример, еве сега два пати имам плуќа снимано. Ти имаш нешто снимано? Ја, едно време сакаа талентот да ми го откријат, дека ми е. Аха. И те снимаа ли? И земаа колоноскопски да ми го откријат. Па и тоа е снимање. И со камера го зеа. Добро. Што се смеете, не е смешно, не. Пробали ли сте да видите дали? И убав ли е тај кабел? Слушај, како се смее убаво, знае дека Знае дека не е убав кабел. Знае дека е убав кабел. Зависи, на некој му убав, на некој не му убав. Зависи до кабел. До кабел. И брат, гледа, гледа и видеа нешто кафено, ама изгледа тоа не беше талентот. А кажи ми, чекај сега, малце. Шо највише, мислам, ако дое министерот, или министерот ако дое, Добро. Само за него ли ќе играш? Трагедија, колега. Не, само за него ли ќе играш? Трагедија ќе му играм. Ама, шо нај... А за него ли? Да. Па не, сега за... Мислам, дали ти е битно за него или за... Не, гледај, сега ти кажам, на некој е битно шо ќе играш, а за некој е битно пред кој ќе играш. Е, така, ако е министерка? Е, не знам. Ако е министерка, танцот ти е различен од министерот. Различен. Да, ако е министерка, танцот... Ако е министерка, како е танцот? Танцот нешто, вака, не знам. Ако е министерка. А, значи по-напред. Да, а ако е... Поистурено, вај дел предниот да ти е поистурено. Да, тој ти е танцот за министерка, а ако е... А ако е министер? Па не знам, ќе се снајдеш некако да... Некако ќе го потражиш начинот. Ако не го потражиш, ако не го потражиш, он сам ќе си го најде. Начинот. А шо највише играш? Трагедија, колега. Смрт или најдени, открити, општо и посебно. Мажи превлечени во жени, жени превлечени во мажи, голи, комедијанти направени секакви ги игра, им е пренесувано светот на интриги и илузија. Абе, многу е склон кон глума, не може да го склонам од сцената да ти. Ајде, бег, маним си. А, на пример, по ваша заповед може да играме комедијанти, вработени, невработени, шпиуни! Еј! Кај ги спомна шпиуните? Кај ги спомна овие шпиуните, ле? 1500 шпиуни тука. Еј, има ли тука некој со шпиун? Шпиун има ли некој? Има. А? Ја бе? Има, ама не го знаат кој е. Дури и детето знае дека има шпиун. Има, до мене, не го кажувам кој е. Ја го, ја до мене, ама не го кажувам. И шо е со шпиуните? Вај со брковите да не е шпиун. Тие со андеркавер бркови му се тие. Кога збори да не му се примети. Као Чомски. Андеркавер. Слушај, знаеш ли што е најјакото кај шпиуните? Молим. Најјакото кај шпиуните? Што е? Многу шпионират, бе, брат. Викаш, тоа е најјако кај нив? Многу, многу. Е, шо? И, на пример, и навечер кога спијат, и навечер шпионират. Како мислиш? Е, па, на пример, ќе си легне тоа и вака прави, и вака сонува. Не, сега, да. Аха. И, аха. Аха, не, аха. Ја го е. Ја. Ја го е. Ја го е. Ајде, ти видам, нема везе. Ја. Е, шо е, а друго шо знаеш да глумиш? Педофили! Педофили ќе глуми. Добро, оно од Штип, таму има многу педофили. Таму, шо, таму е центарот на педофилите во Југоисточна Европа. Чепкаш. Чепкаш болна тема. Не ја чепкам, ти ја отвори. Два прста. Па добро, сега ние, како да ти кажам, Шо имате таму за педофили? Имаме здружение на педофили. Асоцијација. Association Corporation Development for Children and Stuff. И имаме еден најмудар педофил, тај најмудриот шо е. Со најголеми муда тај. Он цело време држе говорници, обука за децата. А, трибини. И многу ги бива, многу се педагошки настроени кон децата. Да, пето, како Педагошки, педагошки, да. И шо е со трибините? Па има една трибина, сега скоро имаше една трибина, викаше се „Како со чичо и зошто?“ Разбираш? Да. И, на пример, ќе го седне, сега ќе ти објаснам како иде таа трибина. И он си седне тука, разбираш ли? И седне го детето тука. Добро. На коленото. Како дедобраз. И вика му: „Шо правиш? Добар ли си? Гледам те на Фејсбук, сингл си нешто. Не се секирај, никој не смее да те пипа освен чичо.“ А знаеш што се, знаеш дека овие се јавни личности педофилите? Кој бе? Педофилите ги имаш на сајтот на МВР. Што збориш? Да бе, да ги имаш со сликички. Ги имаш, ако сакаш можеш и лајк да му кликнеш на педофилот. Или recommended. Демек препорачаш. Му го препорачаш некој на Фејсбук, ја ти го, овај педофил од мене ти го препорачам. Од мое лично искуство. Многу е со деца, нежен. Бива го со деца, ептен. Многу. А сликата каква му е? Ај, молим те, покажи слика. Сликата, брат, легнал и гол. Ама легнал покрај камин тука и ставил тука една играчка мече. И напишал под сликата: „Пронајди ја играчката.“ Следува награда. Шо е наградата, тоа детето ќе си открие, нејќам да му се мешам. Битно знам дека има две киндер јајца, друго не знам. За него, знаеш ли шо? Шо? За тие педофилите, брат, затвор. Затвор? Затвори го таму, разбираш ли? И таму у затворот ќе се сретне со неговата прва љубов. Ама сега таа првата љубов, Кога он бил професор по историја. Е. А овој му бил ученик. И сега таа првата љубов, брат, на билтан. Толкав он еден напумпан и го гледа таму и му вика: „Чичо!“ И кој ќе го бутне таа келија, има да го расчичи. Сите чички ќе му го Е, тоа за нив, брат, тоа за нив. Само затвор. Е, само затвор. Е, страшна работа. Дај малце, ајде пауза да се освежи малку. Педофилска клетва ме пажи. Ќе ме биде ли за педофил? Какво ти е ова реторичко прашање? Мислам, нема да ти биде, ги немаш години.